Двајца само градоначалници, а другите се сите останати на ВМРО. Ама не, да не биде дека не сме објавили. Ама објавуваме само, толку е просторот, што вика Мечка, толку е просторот. Затоа што тие се двајца градоначалници, тројца евентуално, колку се, и толку. А имаше 30 и кусур што се на ВМРО. И сега, пошто до сега ништо не направија, сега ќе ја задолжуваат цела држава со кредити, за да овие нешто замачкаат да кажат дека направиле. Тоа пак ќе бидат потрошени без веза пари. Тоа за Гостивар утре ќе го Абе, остај сега на сите, значи, автобуси треба, у Пехчево. Абе, улици немаат, они автобус ќе му требало 250, зашто у Скопје 250? Абе, не е нормален човек. Види, ако требаат и у Неготино, и нека даде, ама во градни, нема, нека набави сегде. А во, знаеш што беше Перински што кажа за Скопје? Што? Па вика, они треба, вика, да си, па ете градоначалничката нека обезбеди. Па не дава. Не гласаат на совет. Ама заборави, да, го заборави главниот момент, дека треба на совет. Ама еве ти, немам, ситно ме потврди. Што? Нема семафор сега, со толкави ха-ха-ха напишал. Нема семафор у Неготино. Ете, значи и тој семафор го извадија, ние ќе му даваме автобуси, за што? А тоа дека Лозар и Кавадарци го извадија единствениот нивен семафор за да им го А имаме сега, Митко стави сега семафори колку сакаш. А Неготинчани им отидоа со вовче. На утакмица. Бунтур ќе го стават координатор за термална оптимизација на репродуктивни органи. И ќе лади муда. Да, да, да. Така да, да. Сега брзо свати. Е, сега да. Сега, Милош, ти порасна IQ-то. Више сум на повисока фреквенција работам. И пази ја изјавата на Мицковски. Мицко вика, набавката на автобуси нема да го санира проблемот брзо. Мицко тоа што не му текнува, на пример, е дека што не му текнува брзо? Што не му текнува е брзо, он е поспоро од Мичо. Што не му текнува е дека ако сега не се набават автобусите, следната година ќе има уште поголем проблем за автобуси. И кога ќе дојде, ако дојде негов градоначалник во Скопје, ќе нема набавено автобуси и он ќе има две години пак истиот проблем без автобуси. Па тоа му кажа преска новинарката. Вика, добро, ако мислите дека ова решение сега е споро, што ќе биде кога и следната година нема да имаме нови автобуси и новиот градоначалник ќе треба да почне постапка за нови автобуси и вика кога ќе се набават за 4 години. Нови автобуси наназад ако гледаш, значи и во времето на Груевски и во времето на СДСМ, секогаш владата обезбедувала нови автобуси за јавното претпријатие во Скопје. Затоа што еве почнаа да ни пукаат тука. Еј, пред врата ни пукаат. Пред врата, да, пукање пред Инфомакс. Дали беше гума, дали беа петарди? Слават. Што слават? За Гаши. А, еве. Што не помина интерпелацијата. Е, па свадба у четврток. Ако нека пукат беше. А, ова дестабилизацијата на државата ние не ја јавуваат. И па кога не сваќаме сериозно. Кога не сваќаме, затоа дојдоа да ни пукаат тука пред. Добро. На Делчево доволно се два автобуси, еден и пол на. Не, ама види, не дека не требаат во другите општини, не дека не требаат и во другите градови. Нека набави, ама не можеш да кажеш ти дека во Скопје не набавувам и нема потреба да набавам нови автобуси, ќе набавам низ другите градови. А пази, имаш ти општини? Не знам. Општини имаш, општини имаш во државава, каде што немаат инфраструктура, значи немаат пат, немаат вода, немаат канализација, а сепак се под општините во државава. 21 век. И они, затоа што ќе ги распределуваат средствата по глава на жител, пак тие општини што рурално уште живеат во 19 век, пак нема да добијат. И како е тоа? И не биле, пази, не било тоа предизборен подкуп. Многу ме интересира кога ќе дојдат проектите, јавно да видиме што проекти ќе има. Сто пати го кажав тој пример со нашава населба. СДСМ, Филип Темелковски и тогаш и Легов беа, ги направија буквално сите улици у населбава пред избори. И изгубија тука катастрофално, 3 спрема 1. Кисела вода, Орце Георгиевски тепаше 3 спрема 1. Нема, не. Како? Џабе. Добро, како и да е. Они можат да пробаат. Ама не, еве, нема само инфраструктура, кажа, нели, од областа на културата, од областа на Све окей. Ќе ги земат луѓето парите и нема да ги гласаат. Не е окей. Например, ти од областа на културата, ти можеш ли негде таму, не знам, у некоја општина кај што немаат во 21. век елементарните потреби не се задоволени. Ама како што И ти сега културно ќе ја развиваш, како? Ама сега Игрорна ќе им направиш. Така е. Вика вака, дај кажете нешто за најскапите автобуси во Европа што ќе се возат во Струмица. Абе, кажавме, кажавме, споредбата што ја кажуваше е наша. Кој збореше тука? Филип. Прв проект, вика, на локалните на ВМРО ќе биде набавка на 250 автобуси. Знаеш кој ќе бидат набавени тие? Ако победи ВМРО на локални? За 2 години, за 3. Не, 2, 3. Нема да има синдикати како сега што нема за За 3 години. А се што треба да направи град Скопје пушти соопштение. Чекај, друго са, а види. Гласајте за Кој му го даде правото на Мицко? Кој го праша? Он го праша народот да ја задолжува државата за да си прави и да ги дава парите по општините. Пази, тоа се огромни Никој, суми. Како до сега. Тоа се кредити што ќе ги враќаме пак ние. Општините. Велко вика, немате никакво инфо за криминал на старите крадоначалници. Имаме. И сме го објавиле. Е, па ние За локални избори, за локални избори ги објавивме сите сомнежи за криминал на старите градоначалници. Сите ги објавивме пред локални избори. Идевме, се тепавме И новите градоначалници не поднесоа ни една кривична пријава. Кога дојдоа, не поднесоа ниту една кривична пријава и не пријавија ниту една истрага. Ние 2-3 години, море, толку да, година две зборевме и ги објавувавме криминалите на градоначалниците и на власта тогашна на СДСМ. Па се имаме објавено. Имам За ПОЦ? Даде, објавивме дека општина Центар, која што е на СДСМ, има за 80.000 евра, за 4 милиони и 300.000 денари, платиле за да рентаат пајак. Колку платиле? 4 милиони и 800 за да рентаат пајак возило. За една година. И ние го објавив. Колку кошта пајак? Па толку кошта за да го купат. За да го купиш. Е па наместо да го купат, они го рентаат општина Центар и еве ние сме објавиле за еден сомнеж, една нелогичност и Мицко, Зелс, тоа никој не реагира. Орце не реагира као претседател на Зелс за Геро, пошто се дружат со Геро. Да, ама тие се двајца само градоначалници, а другите се сите останати на ВМРО. Ама не да не биде дека не сме објавили. Ама објавуваме само, толку е просторот што вика Мечка, толку е просторот. Затоа што тие се двајца градоначалници, тројца евентуално, колку се и толку. А имаше 30 и кусур што се на ВМРО. И сега, пошто до сега ништо не направија, сега ќе ги ја задолжуваат цела држава со кредити, за да овие нешто замачкаат да кажат дека направиле. Тоа пак ќе бидат потрошени без веза пари. Тоа за Гостивар утре ќе го објавам сабајле. 10 милиони имаат изнајмено со услугата некој да го вози. Пет ќе купат од тие пари пајаци. Ете. Ама Таравари е прекрасен. Кога сме више кај Таравари и Влен, мислам дека е време. А чекај бе, јас СДСМ не ги разбирам. За Венко Никој не ги разбира. За Венко идат овие зборат, Венко возел джип со големи црни бандаши. Па за Мицко да видиш кој што вози. Чекај бе. А Таравари од кај купи куќа у Тавталиџе? Луксузна куќа у Тавталиџе, од кај купи Таравари? Да не си ја продал. Од кај купи стан у Тавталиџе исто кај тука кај Нова, у зградите, од кај купи? Таравари, например. Ја не знам зошто СДСМ тоа не го прави. Не знам. Еве утре ќе објавуваат што Од каде Касами се вози у Мерцедес С класа? Од каде? Се консолидираат бе, Мечка. Ја не знам СДСМ зошто не го прави. Се консолидира полека, полека. Консолидираат, ќе се консолидираат и се надевам дека сериозно ќе си ја сватат улогата како опозиција и имаат, бога ми, имаат материјал со што би покажале дека се ќе бидат добра опозиција и претенденти за некако да дојдат на локална власт и да освојат повише градоначалници. Ама да види народот промена. Ама не види сега, ВМРО им го напаѓа претседателот на партијата, овие не им ги напаѓа претседателите, бе, ало. Овој од каде е на Таравари? Од Финска може се. Значи, Таравари има куќа во Маало, во кое што имаат куќа три-четворица најјаки бизнисмени во Македонија. Но тие се бизнисмени. Значи, имаат капитали по 300, 400, 500, 600 милиона евра. Колку кошта таа куќа? И Таравари таму. И бившиот министер за здравство таму. Ке Таравари. Кој е оној, Сали? Тој. И како?